Честопати сепак и администрацијата е предмет на критиките дека се крие зад владењето на правото, за да ги оправда бюрократските процедури кои честопати оневозможуваат остварување на основните човекови права. Што презема владата и министерството за да ги олеснат бюрократските процедури и за да ги надминат овие бюрократски препреки кои се на кои се жалат голем дел од граѓаните? Се согласувам сосема со таквата констатација и убедена сум дека процесот на дигитална трансформација на општеството неминовно ќе придонесе за надминување на овие проблеми, заради тоа што намалувањето на физичкиот контакт меѓу барателот и давателот на услугата едноставно неминовно ќе придонесе за намалување на корупцијата и забрзување на процесите. Како председател на Националниот совет за дигитална трансформација на општеството, кој што го формиравме пред известно време, а во кој што се содржат сите чинители кои што ја имаат врската за такво нешто, и банкарската асоциација, и стопанските комори, универзитетите што произведуваат ИКТ кадар, ЗЕЛС, двете парламентарни комисии за буџет и за транспорт и врски, неколку министерства кои што ги имаат најголемите бази на податоци и така натаму. Ја усвоивме концепцијата за дигитална трансформација на општеството, што представува еден основен документ врз основа на кој што треба да се градат сите понатака стратегии. Паралелно со тоа, оди во обврска, матична обврска на Министерството за информатичко општество и администрација, дигитализација на процесите со помош на проекти од Европската Унија. За жал, тој процес не е со таква динамика со кој што јас лично би го посакувала, меѓутоа се надевам дека новиот министер ќе внесе некоја подруга и по голема динамика за забрзување на овие прашања.